Велешките Брејн О'Брејн генијалци беа најдобри на интернационалниот абакус надпревар кој се одржа во Скопје. Надпреварот беше поделен на неколку категории, а велешките генијалци кои се надпреваруваа во брзо решавање математички задачи на старата калкулирачка машина освоија 9 награди. Решив многу задачи и освои трофеј. Решив многу задачи и освои трофеј. Јас освои в пехар и бев на меѓународен надпревар. Брејн О'Брејн надпревар и освои златен медал и диплома. Надпреварот беше 3 минути, имаше представи, многу беше интересен. Надпреварот решив многу задачи што добив трофеј. Награда доби и нивниот Брејн О'Брејн тренер, кој своите знаење ги пренесува на младите генерации. Покрај учениците и тренерот, наградена беше и детската академија Брејн О'Брејн Велес. Тренерот Штериовска вели дека добиените награди се должат на знаењето и квалитетот на децата кои го поседуваат. На надпреварот учествувавме со 9 дечиња и сите 9 освоија награди, што е навистина голем успех. Значи, освоивме 5 трофеи, тоа е најголемата награда на надпреварот. Ние имавме 5 трофеи, 2 златни медали и 2 сребрени медали исто така. Значи, учествуваа на надпреварот, беа брзи, решаваа задачи на абакус, ги покажаа своите квалитети и беа помеѓу најдобрите во својата категорија. Инаку, Брејн О'Брејн е програма за развивање на менталните капацитети и квалитети кај децата, користејќи го абакусот, старата калкулирачка машина со ВАК методите, се обезбедува брзо и ефикасно учење, зголемувајќи концентрацијата, меморијата, визуализацијата, како и неуролингвистичкото програмирање кај децата. Преку Брејн О'Брејн програмата се зголемува визуализацијата, се постигнува поголема самодоверба, точност и брзина, поефикасно и побрзо учење по сите предмети. Исто така, фокусот на програмата е значи кон целосен личен развој и развој на изучување и развивање на животни вештини кои што понатаму ќе им користат многу на дечињата на било кое академско поле или за било каква активност. Детската академија Брејн О'Брејн Велес започна со работа во 2013 година. Тренинзите децата ги обавуваат еднаш во неделата во време трајање од 2 часа. Програмата е намената за деца од 4 до 12 годишна возраст и е поделена во 12 нивоа во зависност од возраста на децата. Значи, овие дечиња се нашите мали генијалци. Првите дечиња кои што се едуцираат по Брејн О'Брејн програмата во нашиот град, се надеваме дека ќе има уште многу повеќе заинтересирани. И освен наградите кои што ги добија на надпреварот, ние заедно со писателката Лили Арсова, која што е наша гостинка денеска, сакаме како центар да им поделиме и уште по една награда, а тоа е најновата книга со драмски текстови, Сончевата трапеза. Значи, за сите дечиња, награди по една книга. Андреј Нешов. Андреј Нешов. Михаил Ресовски. Овели Вишо. Ангела Николова. Благодарам. Љубица Стојкова.